2 јуни, недела е ден за ширење, споделување, делење многу љубов, за насмевки, за преградки или едноставно денот за гушибац. Добро дојдени се сите. Спремни сме за голем број дечиња. Секој кој што ќе дојде, едноставно ќе биде исполнет со многу радост, со многу љубов и ќе си отиде секако со едно ново искуство. Ги повикуваме особено оние родители кои што се уште имаат, ајде да го наречеме, некој вид страф од различностите, да дојдат, нека повелат, нека ни се обратат, има доста луѓе на кои што можат да им се обратат, да ги упатат и да видат дека едноставно треба да ги прифатиме, почитуваме различностите и да растеме, да играме заедно со нив. Уште од студентските денови почнав да волонтирам на овој прекрасен настан. Сега сме веќе и во организација со други колеги и колешки. Едноставно на нашиот настан доаѓаат деца. Сите за нас се исти, сите сме различни на некој начин, меѓутоа сите сме и слични. Односно, сите сме деца во душата. Сите сакаме да играме заедно, сите сакаме да бидеме заедно, да се дружиме, да другаруваме, да бидеме радосни, да споделуваме љубов, насмевки, прегрнувања, да споделуваме многу љубов. Односно, споделувањето љубов подразбира да дадеш, меѓутоа и да добиеш многу љубов. Дојдете сите заедно, понесете добро расположение и насмевка, да играме сите заедно и да создаваме едно подобро инклузивно општество.